Не сакам бившата више да ме малтретира, значи не можам да одам по МВР, дојде си тука само заради детето, беше пред една недела у Црна Гора, ќе ја замолам јавно да ми се откача од живото и да си го гледам детето. Штипјанецот Срđан Игнатовиќ веќе долго време има проблеми со поранешната партнерка од Штип, со која има и вонбрачно дете. Пред само два дена таа го пријавила во секторот за внатрешни работи Штип за тоа дека пред очите на нивното вонбрачно дете добила закани од Игнатовиќ, заведувајќи го како поранешен партнер и додавајќи дека и била загрозена безбедноста. Но ова денес Срđан револтирано реагира пред камерите на М-Нет телевизија. Тој вели дека пријавениот случај е целосно лажен и, како што вели, целата ситуација е обратна. Не постое кривично дело и дека се работи за сосема спротивно кривично дело, лажно пријавување. Сега беше 1 саат у МВР и више не можам 5 години да се расправам со бившата сопруга заради едно обично дете. Ме малтретира, значи, она имаше кривична пријава, која што е направена 27 за семејно насилство, 27 декември. Ние, у ствари, цело време се обвинуваме за пораки и за вербалности. Јас никогаш немам ударено жена у живото, нити планирам да ударам, тоа ми е испод части у живото. Значи, се е за вербално, ќе ме утепала, ќе ме згазила, ќе ме фрлила у отиња, има и скриншот кој што беше пратен, полицијата ја поднесе таа кривична пријава. Што не се е случило, значи, ојде да му ги дадам патиките, доваѓа она, почнува со нејзиниот настап, али тоа не е загрозување на сигурноста, член 144 став 3. Значи, не сте ја нападнале? Тоа е обична навреда, никого не сум нападнал јас у живото. Значи, не планирам да го напаѓам некого што ми го родил најубавото нешто на светот. Срđан вели дека долго време е оддалечен од поранешната партнерка, како што рече, ниту ја бара, ниту ја посакува, а нема ниту никаква забрана од страна на надлежните. Значи, јас се повлекувам од неа, нити ја барам, нити ништо. Немам никаква забрана од ССР, немам апсолутно ништо. Значи, пробувам уште да оставам на нејзина добра волја. Значи, се беше у ред. Дојде си од Хрватска, имам проблеми здравство. Детето да си го гледам, на мене не ми треба она. Нека си тера у нејзиниот живот, што сака нека прави. Инаку Игнатовиќ, според неговата изјава, живее надвор од државата, а во Македонија доаѓа привремено. Тој единствено што бара од поранешната партнерка е да му дозволува да го гледа детето, право кое тој го има.